Екипата на Брегалница по втор пат едно по друго ќе гостува во рамките од првенството на Втората македонска фудбалска лига Исток. Минатата сабота во Велес освои драгоцен бод против тимот на Борец, а веќе утре сабота ја очекува нов предизвик во Македонска Каменица. Интересно, во тимот на домаќините ќе се појават Иван Митров, Зоран Златковски, Ефтим Аксантиев и Емил Рунчевски, некогашни играчи на Брегалница кои кариерата ја продолжија во тимот на Каменица САСА. Главен судија на овој натпревар ќе биде Маријан Младеновски, на кого ќе му помагаат Мервин Топојани, Дарко Видинич од Скопје и Игор Иванов од Велес како четврти судија. Делегат ќе биде Зоран Златановски од Куманово, а контролор ќе биде Маријан Ристевски од Кичево. Еве ги комплетните двојки за ова четврто првенствено коло. Кожух Борец, Плачковица Хоризонт Турново, Тиквеш Победа Валандово, Каменица САСА Брегалница и Беласица Осогово. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 23 септември, со почеток во 15 часот и 30 минути, освен средбата во Струмица која ќе се одигра под светлоста на рефлекторите во 19 часот и 30 минути.